Că coleze, coi spiene, castane, neca mese, colacinha, colacinha za decinha, ako nema colacinha, neca da de orefcinha, ako nema orefcinha, neca da de mindelcinha, ako nema mindelcinha. Со писна малите колидери утринава го навестија Христовото раѓање. Од утринава се слуша детскиот глас по домовите, а децата го најавуваат големиот христијански празник Божик. За добрата вест се наградува, а награда за малите колидери е отворена врата, пречек радост и дарови. Домакинките за децата подготвуваат колачиња, овошки дарови од природата и по некоја паричка. Сите деца од малата се спремаме за да одиме околу куките и да пееме песни за раѓањето на нашиот Бог. И ние добиваме колачиња, парички, орашчиња, миндалчиња и повеќе. Секој година одам обично и по куките ми дават парички, јаболки, мандарини и потоа се вратам дома. Да, доваѓаат. Како се подготвувате за Коледа? Па мама меси колачиња, спремаме и така. Некоја година одиме на Коледа, а домакинките ни даваат ораси, денари, колку се ни подготвуваат. Се договараме дома, секој ден одиме за Бадниковата вечер, јадеме лепче со паричка. Со традиционалното пеење по домовите, малите колидари секоја година на 6 јануари го навестуваат Христовото раѓање и го најавуваат големиот христијански празник Божик.